Туролигаш од Шкупи со нов сопственик и долгови. В среда ќе ги започне подготовките за новата сезона, каде фокусот ќе биде на млади играчи од сопствената академија. Ланскиот прволигаш и поранешен шампион на Македонија зад себе имаше катастрофална сезона со многу лоши резултати, освоен само еден бод во текот на целиот шампионат, сезона со турбуленции и блокади за трансфери од УЕФА. Од клубот посочуваат дека по долг период на работа за стабилизирање на клубот и решавање на сите проблеми, конечно доаѓаат подобри денови. Сопственик во целост на клубот е Беким Бафтијар. Но сепак посочуваат дека пред новото раководство ќе има многу работа, а една од нив е ситуацијата со наследените долгови, што ќе биде вистински предизвик и ќе бара време за решавање на овој голем проблем. Во новата сезона која започнува на 15 август, Шкупи ќе се фокусира на играчи од својата академија, а притоа од клубот посочува дека вратата е отворена за секој кој сака да помогне и да даде свој придонес во овие тешки денови за клубот. Новата сезона Шкупи отвора против Детонит Плачковица од Радовиш на домашен терен.